Македонскиот јазик е база за изучување на странските јазици. Кога се студира странски јазик, доаѓа до израз познавањето на македонскиот јазик. За жал, интересот за изучување на македонски јазик на високошколските установи во државата бележи опаѓање. На катедрата за македонски јазик на Универзитетот Гоце Делчев годишно се запишуваат не повеќе од 30 студенти. Македонскиот, како и многу други јазици во светски рамки, секојдневно е на удар на големите јазици, најчесто на англискиот. Со употреба на странски поими, јазикот ни се збогатува, но само во случај кога не постои адекватен збор во нашиот македонски јазик, вели професор доктор Веселинка Лаброска од Институтот за македонски јазик Крсте Петков Мисирков. Странски зборови постојано навлегуваат во македонскиот јазик, но тоа не е само кај нас, туку е пошироко во светот присутна појава. Не треба да не плаши, се разбира дека може да го изгубиме својот јазик, но треба да водиме сметка, посебно ние македонистите и сите лингвисти, треба посебно да водиме сметка не само на универзитетско рамниште, туку и во рамките на целиот образовен процес, да се води грижа за македонскиот јазик. Секогаш кога го имаме нашиот убав македонски збор, да го употребиме македонскиот збор, а не да го заменуваме со некаква заемка. Македонскиот јазик изобилува со диалекти, тие се наше богатство, но употребата на диалектите треба да се практикува само при неформална комуникација. Диалектите се секако нашето големо богатство, нашето културно-духовно богатство. Не треба да бегаме од нив, но тие треба да се употребуваат само таму каде што е неформална комуникација. Формалната комуникација на сите нивоа во државата Македонија треба да се одвива само на стандарден македонски јазик. Денешниот настан на филолошкиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев, реализиран во соработка со Институтот Крсте Петков Мисирков, е со интенција да го зголеми интересот на студентите за изучување на македонскиот јазик, и тоа не само како основен, туку и како потреба и на студентите кои изучуваат странски јазици.